Со најновите измени на Законот за данок на додадена вредност, намалена е даночната стапка за ДДВ од 18 на 5% за добиточна храна, адитиви за добиточна храна и жив добиток, бебешки производи кои опфаќаат креветче, количка, транспортер, релаксатор, седиште за во возило, када, хранилка, цуцла, шише и пелени за бебиња. Намалување на ДДВ од 18 на 5% има и кај училишниот прибор: училишна торба, тетратка, молив, пенкало, блок, работна тетратка, боички, линијар, шестар, пластелин, острило, гума и коректор. Со најновото намалување на данокот на додадена вредност од 18 на 5%, оваа даночна стапка се применува кај производи за човечка исхрана и публикации, семенски и саден материјал, ѓубрива, средства за заштита на растенијата, фолии од пластична маса за употреба во земјоделството, земјоделска механизација, добиточна храна, адитиви, бебешки производи, лекови, училишен прибор, вода за пиење од јавни системи, медицинска опрема и помагала, сурово масло за производство на храна за човечка исхрана, првиот промет на стамбени згради и станови, превоз на лица и нивниот придружен багаж, софтвер за машини за автоматска обработка на податоци, услуги за одржување на јавната чистота и отпремување на отпад, како и кај услугите на сместување, ноќевање или сместување со појадок, полупансион или полн пансион во сите видови на комерцијални угостителски објекти.